Го изгубивте копулаторниот орган. Копула? Шо е тоа, докторе? Мочалото, шо е? Како бе мочало? Не бе, докторе, нејќам бе мочалото, бе, молам. Не бе, докторе. Не се секирај, застани, смири се. Ти кладовме цевче, за мочање немаш гајле. Абе, како за мочање, бе, 10 деца сакав да имам, бе, докторе, бе, не, бе, не, бе, не можам. Ке ти клаиме ново, нема ич да не се секираш, со новото се ќе си правиш. Има пластична операција. Е, сега, ти си осигуран, преку фондот ти следват некои средства, тебе некои пари. Сакаш со пластична операција ќе си покриеш, значи, сето тоа, или пак може, значи, 5000 евра да си ги земиш кеш. Па ти што сакаш, после прави си ме, све што ти следва од фондот. Доктор. Јас сум, значи, наредната недела дежурен, во понеделник ќе се видиме. Ајде. Жена ми моментално дома, има така, тешки менструален циклус, добро, не знае глата и не знае кај му е. Добро, добро. Оти беше под стрес. Така, битно што одлучивте? Ние, докторе, се одлучивме за нови плочки во кујната.